Чиста сметка, добри пријатели. Добро вечер. Дечки, дечки, полека, кај сте се затрчале вака? Еве со брат ми, ние одиме сега да си купиме државно земиште за по 1 евро квадрат. Тате ни нареди да купиме 50.000 квадрати и сега мораме тоа да го средиме. Прво во Жемски ќе се занимаваме со земјоделие, после ќе направиме 1, 2, 3, 4 сградички милиони и тако далје. Па што не отиде тате да купи земјиште од него вас ве мачи? Па не може тате, он заглави у затвор, праеше некој да лавери со дивот град, би така, ама нема гајле пошто парите не му ги земаат, така што он за година денак ќе искочи и пак ќе тераме бизниси. Сега ќе ни легализираат и две диво градби што ги имаме, една ни у Чаир, друга ни е на Пелистар. Така што ја сакам оваа Македонија да живее Заев, да живее Мицковски. Ајде иди таму. Браво, деца, браво. Добар ден, господине, може едно кратко прашање. Да, повели. Дали сметате дека во јуни ќе успееме да договориме почеток на преговори со Европската Унија? Па не. Зошто сметате така? Па затоа што во среда Машки излезе бугарската влада и рече нема шанси за тоа. А ова што го зборат Османи, Заев и компанија, мислам дека се приказни за мали деца. Со други зборови сакате да кажете дека се лажговци? Па добро, сега не мора толку грубо. Јас би рекол дека се они економични во однос на вистината. Нели не е фер ова што го прави со нас Европската Унија? Па не е фер, ама и жена ми не е фер и тоа е тоа. А ве навредила жена ви? Па да ви кажам да. Пред неколку дена, така си седиме и ми дојде нешто нежно да ви кажам, убаво, од срце. И викам, еј маче, знаеш, многу сакам овака, ја и ти си останеме доживотно. И што ви вика она? Она вика, до кое животно? И имаше и уште една ситуација. Жена ми многу сака да пее, ама не ги памти текстовите. И сега, знаете која песна е хит во последно време? Онаа Ѓурѓевден од Јелена Томашевиќ, женска варијанта. Да? Значи, она не може никога да научи текстови на песни, али го знае рефренот и ми го пее по 10 пати во ден. А тоа е? Рефренот иде вака. А ја нисам со ним кога волим. 10 пати у ден ми го пее тој рефрен. Сваѓаш? Јасно ми е. Е, тоа е. Не ве сака жена ви. Сака некој друг. Тебе Ајнштајн да не те викаат бе, човек. Не, креле. На димакот ти е погоден, конечно една работа да е погодена во држава. Браво. Ај, зафркај се ти со мене, ама ја еден ден кој ќе станам министер, ќе видиш ти. Абе, ти го запамтив, суратот ти го запамтив. Господине, денеска дојдовме во вашата партија за да видиме каква е ситуацијата во Дуи. Велат дека кај вас има многу крило. Летимо, летимо, ама сега да не збориме многу за крило и за летање, постави некое озбилено питање. Вака, значи... Мирдита, само збори македонски, овој газетар, новинар е македонац. Добре. Да не мисли дека муљамо нешто. Шефе, сега сум гледал телевизија. И? Уапсиле нов македонец. Аман бе! Да, шефе. Е, само да се апсело, бе. Това ти. Муштајле и лисици? Муштајле и лисици, го натоварија у Марица и у суд. Е, ово претеризам бе. Зоти зоки го остаја. И без старосвати пола другари му се уапсана. И па баш тоа сакав да ме прашам околу... Ќе питаш сега, ќе питаш поляко сега со питање малце. Јао! Шефе! Здраво, мала! Лјокунче! Е, браво бе, мала! Ама прво, ќе каснаш ти од Лјокунче, мала. Ајде, касни, да видим јад како касниш ти. Е, сега може ја да каснам. Еве новинари, ти да си каснеш. А, може. Е, види, облажи душа, памет да те слуша. Мало, има уште нешто? Да, еве да пипере оваа наша амбасадорка што сака да го пиш. Дај ми го да го чуем. Само да ве прашам сака. Абе, поляка ја те чуеш, има ве поляка. Кажи, систер, што? Шефе, па пред 3 месеци ми беше дека ќе бидам амбасадорка. Добро ме полека ќе биде. Ве шо ме полека ќе биде. Цел комтивар ме се
Види, само љабаво, само љабаво, се ако не биде амбасадорка, ќе те ставим економски промотор, тоа е најмодерно сега. Значи да не се секирам, а? Иш да не се секираш. Ајде, чао. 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 Па, шефе, пријатно. Е, сега питај. Кој е што дојде редот на мене? Вака сега. Апсат ВМРовци, апсат СДСМовци, апсат наркодилери, после има афера со пасоши. Само никаква да уапсат некого од ДУИ. Што е работал? Па просто ко пасоли. Ние сме поштени. Па ако сте толку поштени, зашто тогаш во бомбите се изнаслуша? Да. Ако сме криминалци, ќе нас не апсат, значи ми сме поштени. Шефе! Да! Уапси е нов македонец, шефе. Е, се јавија пак на телевизор. Е, ово е претеризам, значи. Претеризам! Абе, по-криминоген народ од вас, македонци, нема, бе? Со кого сум нашол ја тикви да садим, бе? Абе, а вака не може више вака. Не може. А, добро, само сакам да... Абе, што да питаш, неќу да разговарам со македонци, вие сите сте криминалци, ајде бегај таму да не те гледам, да не се изтерпирам. Ајде бегај таму! Криминалци. Добар ден! Се наоѓаме во станот на Кико и Марија. Кико и Марија се двајца млади луѓе кои што се заљубени еден во друг и заедно живеат. Преку нивниот пример ќе се обидеме да ви илустрираме колку е различен машкиот од женскиот свет. Нашата тема е колку му е потребно на едно младо момче да се подготви за излегување во град, а колку е потребно на млада девојка. Еве го, Кико, здраво, колку време ти треба се спремиш за во град? Па вака, ја пред да идам во град, обично се бричам, мада и не мора, знаеш, после се туширам едно 5-6 минути, мијам заби, парфемче малце под мишка, ставам кошула, облакам фармерки, чорапи, ставам патики, палам кола и тоа е тоа, се на се, максимум да ми треба пола саат, знаеш, задоволен сум од себе, идам во град, тоа е тоа. Значи половина час. Да. Ајде сега да ја видиме Марија што прави. Марија е во ВЦ-то и се шминка. Точно. Марија, вие имате 21 година. Колку ви е потребно за да се подготвите за да отидете во град? Па вака, значи, најпрво си се бањам едно пола саат. После бања морам да ја исфенирам косата. Не идам нигде со мокра коса. После тоа, во зависност од денот, од врските што ги имам, си ја пеглам косата или си ја виткам, онака локнички си правам. Денеска ви ја испеглана? Денес, да, ја пеглав. Така. Е, после тоа ми иде процесов на шминкање. Значи, тоа ми одзема доста време, онака, може би пола саат, саат. Зависи за кај се спремам. Значи, скроз зависи од тоа каде ќе одам. А што се користите од шминка? Е, пудра, римел, различни сенки, ова моментално е за вака црвенило малку рушче на образиве да имам, карминчи и такви ствари, верувам дека не се разбирате како машко од тие работи. Е, после тоа ми иде фазата на облекување. И сега една кошула, друга кошула, ваа блуза, онаа блуза, дали фармерки, дали минич да носам, многу, многу долго траја тоа, ама откако ќе најдам нешто, застанувам пред огледало и 15 минути се гледам. Те вака, те онака, дали е добро, дали не е добро, ми стои, не ми стои. И после саат и по два, пак сум незадоволна од себе, се нервирам, си викам, можам уште пубава да бидам. Не го лажи човекот, бе, а таа вежбата со мешање, колко ми шо ја праиш? А, значи не е само саат и пол два, има и вежбање. Ајде да ни покажете, може ли во ходникот? Да, значи за вашата телевизија уште нешто ќе откриам што јас го правам, а мислам дека и секоја друга женска го прави. Откако ќе се спремам, откако значи све тоа ќе се дотерам, така. Си застанувам вака и почнувам да си се фрцкам. Да видам како ќе изгледам онака женствено. Значи вака си одам малце полека, лево, десно. Вака малце ќе застанам гледалце, па се гледам дали е во ред. Значи и тоа се вежба. Не е во ред. Па се вежба, па како. Па како мора. Да. И так. Ау. Не се нормални ова жени, ве?
Па да ви кажам право, ние мажите сме поненормални, бидејќи им веруваме дека се спонтани и природни. Јас мислев дека малко од малку ги познавам жените, ама сега гледам дека се опасни мустри. Не, не, ти си сексист, ја тебе ќе те пријавам. Ајде бе, ајде, касни ме, значи се спремаш 3 сати веќе, значи мора да идеме. Ајде, добра си вака, добра си вака, ајде. Ајде. Тоа е. Да? Добар ден, докторе. Добар ден, повелете. Уф, докторе, да ви кажам искрено, ја многу се плашам од ова вакцини. Мислам дека Бил Гејтс сака сите до еден да не чипира. Аман, бе, девојч, од кај ти е сега па тоа? Како од каде? Читам постојано на интернет. Он дури ни своите деца ги нема вакцинирано. Девојче, децата сега на Бил Гејтс не се баш деца, возрастни луѓе се и они сами избират дали ќе се вакцинираат или не. А мислам дека тоа што сте го прочитали, тоа е лажна вест, чиста лажна вест. А, не, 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 тоа не се лажни вести. Значи, он сака да не чипира. Ја се извинувам, а ја не ќем да бидам чипирана, ќе морам да си одам мојата вакцина, слободно дајте на некој друг, слободно. Седи бе, девојче, седи бе. Не, не, докторе, ќе се видим. Пријатно, фала ви многу. Ајде, пријатно, пријатно. Сестро! Повери, докторе. Значи, итно спреми ми магнет и батерија. А, финта Г6, наше го зборев му кафан, а? Ако дојде некој пациент сличен како девојчево, ќе ја примениме терапијата Г6. Спремен сум ја, бе, докторе, бе, спремен сум ја. Еве ти вакцина. Добро. Еве ми ја мене батеријата, еве ти тебе магнетчето. Хајде сега, пресоплаши се. Ќе глумиш како си пациент, разбираш? Тоа што се договориме, знам. Е, так, так. Он там ја, докторе, че е да ставам батерија, ува сум. Хајде, хајде. Да, да, повелете. Добар ден, докторе. Добар ден. Добар ден, работите, повелете, работите. Седнете, седнете. Јас сум со термин за вакцинава. Завршете со дечко да ќе причам. Нема проблем, седнете, седнете. Веднаш ќе завршам со дечкото. Така, добро. Еве, еве. Да, докторе. Да, да. Додека вакцинирате, може нешто да ве прашам? Повели, повели, боли? Малце, да. Читав на интернет дека Бил Гејтс сака сите да ни чипират преку вакцинава. Па сакам да ме прашам, верувате вие во таа приказна? Ја верувам, мислам дека има вистина во таа. Опасен е тој Бил Гејтс. Без тревожење, без тревожење. Бил Гејтс е опасен, ама доктор Дјуро е поопасен. Јас вакцинирам и античипирам, имам свој систем измислена. Каков систем е, доктор? Па сега нели го вакцинирав дечкова, така? Да. Сега чипот е некаде во него, така? Сигурно. Јас? Е, тој Бил Гејтс. Со помош на овој апарат кој сам го измислив и има вграден магнет, ќе го побарам чипот во неговото тело и на тој начин ќе го извадиме чипот и ќе го античипираме. Ајде, дечко, стани. Еве, гледај, сега ќе пробаме. Од позади ќе почнеме по рабетниот столб. Оп, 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 оп. Ајде да видиме во газот има ли? Нема, нема. Одиме од напред малце. Чекај да видиме да не отишол во стомаков. Случајно, трни рака, да е така, да? Не е во стомакот, одиме. Тука во ова е, па таму не може. Чекај, да не е ова, доле? А, како да не? Не го слобира таму. Може, кашо голем чип? Во главата? Во мозако е, сигурно. Сигурно во мозак. Ајде да видиме, да видиме. Чекај овде, да не му истече. Шо беше тоа? Се... Еве го! Еве го! Еве го чипот! Еве го чипот на Бил Гејтс! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, опасен крвник! Види го колкаво чипиште му ставил. Докторе, ти си за Нобелова награда. Ле-ле, браво, докторе, ти си цар, бе, дар мор правиш. Ајде, браво, може да си одите. Е, па, докторе, седи. Слободно да ме вакцинираш. Не, докторе, и да ме... слушав се. Античипираш. Се вакцинирам. Седи, седи, седи. И јас ке се вакцинирам. Е, после така. Те... Ајде, слободно, значи, прво вакцинација, па античипирање. Супер. Е, Бил Гејтс, Бил Гејтс. Види, дечко се плашеш, ама ко виде. Браво, браво. Шо, не ме собира у кадар? Ајмолце, одзум, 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 е, добро, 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 супер.
Јас имам пораснато во мултиетничка средина и морам да признам дека никој никогаш ме нема навредено на етничка основа. Сите ме викаат дебел. Види, дебелината со себе си носи голем број на димаци. Се вртам и на дебели, и на прасе, и на буце, на свиња малку се правам мутав, ама ако е некој стварно упорен и на тоа ќе се свртам, нема проблем шо. Има луѓе што отворено и искрено ти го кажуваат од димакот. Уфац! Кај си бе, дебели бе, 100 години не сме се видели. А има и такви што се срама да ти го изговорат на димакот која си ти у нивно присуство. Ало, еве седам со Игор. Игор бе Барли. Барли бе тој што е малце буцкарст. Пуничок што е малце, да. Дебелиот бе Барли, дебелиот. Па кажи дебелиот бе ми вртиш тука од околу буцкастиот, буничкиот, ово е оној. Кажи дебелиот шо ја разкажувам ти. Многу луѓе нас дебелите не гледаат ко кинези. Сите сме им исти. Абе сто пути ми си има десено да ме помешаат со друг дебел човек. Нека дури и ме мрзи да објаснувам дека ја не сум тој дебел човек што мисла дека сум. Може да тоа не требаше да земам пари од туѓо име, ова. Ја врска. Еднаш влагувам ме Сара, викам: добар ден, дајте ми една пача. Таа продавачката вака ме гледа ко да ме знае и ми вика: аааа, ги изеде тие што ги зема, а? Ти кажав ја ке ти се свиѓа, ти кажав ја ке се вратиш пуште, а? А ја прв пат у живот влагам у таа месара. И ништо, и викам: имате грешка, сте ме помешале со некој друг дебел човек. Кој знае кој беше незгодно на продавачка. Друг случај. Во средно еднаш ми имаа запишано забелешка дека сум бил немирен на час без да бидам присутен на часот. Нормално имавме друго дебело дете у класот. Само не ми беше јасно како професорката ме запишала дека сум одсутен и дека сум присутен и правам бели на часот. Језда некои луѓе ме рачунаат за двајца. Јас знам дека заедно можам повеќе, ама до толку да бидам и да не бидам и да сум кај што не сум, не можам. Види, да бидеме реални, дебелината си има и свои предности. Например, кога си дебел, увек седиш на предно седиште у кола. У автобус никој не седнува до тебе, освен ако тоа не е последното слободно место. И човекот мора малку да се стисне за да седне до тебе. У фурна секогаш ти го даваат поголемиот четврт. И увек добиваш повеќе компири у хамбургер. Немаш женска. Немаш женска. Немаш 70 кила имаш. Стои кусур. А со кусурот можеш да си купиш осминка бурек. Поголемата осминка. Немаш кондиција. Ама барам си смеш! Бидете стрикни со тоа што го имате, макар и да го имате вишок. За крај сакам само да ви порачам два хамбургери, голем помфрит и кетчап мајонез оригано Буковец. Има ли поубаво време од пролет во мај? Славеите пеат уште од 6 сабајле. Се е разеленето. Вардарот полн со вода. А тополите испуштаат бели пердушинки, па не чеша носот. За нас, мај е цар меѓу месеците и тоа е добар повод да си го прашаме народецот кој месец најмногу го сака. Највише мај месец, април. Август. Зошто? Па зашо лето сте. Па и во јули е лето? Па да, ама тоа ми е најдобро зашо се дружиме од сабајле, со другари. Јуни е најдобар. Не е многу топло. Кој месец ви е најомилен? Месец? А, рече го декември. Почна да се колат свињи. Виното оставено, ракијата исто. Најубав месец декември. Значи, вие сте си мераклија? Мераклија. Мераклија за винци и за ракија. 8 март. Чекај. Роден ден ти е на 8 март? На 8 март. 1956 година. Честит роден ден. Фала ти. А кој месец ви е најомилен во годината? Март. Јули. Зошто јули? Па зато што се оди на одмор, веројатно тогаш. Најубав месец. Годинава каде планирате? Годинава веројатно Црна Гора. Онај кога одам на одмор. Јули или август? Јули. Обично кај се оди на одмор? Па да ви кажам, Охрид го сакам, ама ни е ладен, па одиме Грцка, роде тоа што е близко морето. Подмори не одам, че си одам у село, Македонски Брод. Се е граче, увикат, а Македонски Брод е многу убаво граче. Убаво да си поминете. Да дојдиш, кај мене ја имам куќа, и да дојте да повлете, да, со мене си имам куќа, сите услови. А чамец имаш ли? Молам? А, немам чамец. Нема, имаше чамецки, пловевме по треска. А по треска, ба, кај мене на гости, можам, чепечиме, дали свинско, дали јагнешко, дали што сакаш, повелете куќа да ми е снимате.
Фала многу, си добивме покана за гезме. Продолжуваме да истражуваме кој месец ви е најомилен. Мај секако, тоа веќе се раѓа живот. Зелене, ова, природата, се па слонцево време имаме, па мајска роса има ти работи, така. Па може да ќе да прошета вака да се релаксира. Мајски бумбар има? Да, имаме и пчели има мајски. Тоа сака да ве прашам, може би знаете, може би не, мајскиот бумбар само во мај месец живее? Е, тоа не сум биолог. Па предпоставам да како ви кажат мајски бумбар, затоа што е во мај, иначе не сум размислувала за тоа. Е, бумбар да, тој е зелениот, мајски бумбар. Црн да не? Има и црн, има и зелени. Да. Сакам да ве прашам, бидејќи сте човек кој што живеел на село, нели? Да. Мајскиот бумбар го има само во мај или продолжува си живе и во јуни? Да ти кажам и во јуни. Исто, да. Бумбар, ја знам што е бумбар. Бумбарите се дефинираат како примитивни социјални пчели. Најмногу ги има во Европа, Северна Америка и Азија. Сместени се во родот бомбус, што значи зујач, а класифицирани се во 250 врсти. Важат за најбројни опрашувачи на дивите цветове. Живеат по една година, а се будат од зимскиот сон, тоест од хибернацијата, или во март, или во мај. Ете зошто нашиот мајски бумбар се вика мајски. Следува разговор со еден човек кој ни кажа дека пред пар месеци му починала сопругата. 43 години, брак. Боли. Многу боли. Не сум плачал, значи, ни за татко толку, ни за мајка, ни двајца браќа ми почина. Како за неа што сум плачал. Знаеш, како беше порано, значи, бракот, кај нас ромите, млади. Кај мене не пуни 13 години, како дете, пораста кај мене. Вашата супруга имаше 13, а вие колку имавте? Имав 16. Порасна кај мене и во најдобри години, на 54 години отиде. Имам внуци, паравнуци, деца имам и устранство и све, ама нема партнер што го губиш. Маките се по народот. Прошетавме до центарот на градот. Скопје во станало како Амстердам. Пола град е на велосипед и тоа е добро. Некој си испазарил. Господјава си прави муабет на телефон и се возика. Мајка и бебе во конверзација за ацика. Музиката ги олабавува нервите. Паѓа и по некоја фотка за спомен. Госпожава има фино шеширче. Убавицава во од ни ја покажува женската елеганција. Сите пократки ракави, сите раскомотени. Абе, луѓе, прекрасен е Мајов. Во паркот на чекавме несекојдневна сцена. Човек чита весник. Секој ден си купувате весник? Да, секој ден, секој ден. И што кажуваат во весников? Ке имаме почеток на преговори со Европската унија или тешка работа? Тоа не може да ви прогнозирам сега. Борите се, се прават обиди, да речеме, тоа е добро, па да видиме што ќе стане. А дојде јуни, сите сме на штрек дали ќе ги почнеме преговорите со Брисел. И така веќе цела деценија. Не знам да ти кажам тоа. Тешко ќе биде работа, а? Не, тешко, изгледа тешко ќе, да. Да ти кажам искрено, боле не. Не. Не, кој не сакаме горе. Ситуацијата ни е лоша тука наша. Зошто? Па еве, гледаш, све се прават криминали тие работи. Не знам дали сте забележале, јуни месец ни е политички најтежок месец. Секоја година во јуни си добиваме корпа од Брисел. Банана. А, вие за ушка. Вие така го анализирате. И па да ви кажам, јас многу не се обтоварувам со вестите, затоа што ми прават нервози. За крај, размислувањето на господјава околу нашата евроуниска голгота. Мислам дека тешко. Зошто? Мислам дека тешко. И за нас и за Албанија тешко ќе оди. Едноставно нема волја од Европска унија. Се гледа дека не блокираат на еден начин. Сите. Да сакаат Европска унија, веројатно, ќе извршат притисок и на Бугарија и на сите други што не блокираат. Европски нон-пейпери. Македонија ќе ја делеле, ќе ја парчеле. Нови методологии. Абе прават се, само да не направат нешто конкретно. Толку топки ни фрлаат
едноставно ни фрлат, а очекуваат да ги фатиме. Е, ние сме цврсти народ, без оглед. Пирај, ќе издржиме, веројатно ќе издржиме, уште многу години ќе издржиме вака, да играат со нас. Толку во оваа мајска прошетка. Се изнамуабетивме на многу теми, се видовме со многу луѓе, слушнавме се и се што. Секоја чест, убав народе. Седумгодишното девојченце Викторија Костадинова боледува од леукемија. Подитно мора да се оди во Турција за пресадување на коскена срцевина. Трансплантацијата чини 70.000 евра, па доколку можете, донирајте 100 денари на телефоните 143 145 за корисниците на Телеком и 143 483 за предплатниците на А1. Ви благодариме на човечноста. Способноста на неспособните е да ги онеспособат способните. Пријатно.